Да се вклучиме во град Скопје, односно веќе на линк кај Михајло го имаме градоначалникот на град Скопје Орце Ѓоргиевски, кој што треба да ни даде детали за тоа како градот, службите во градот се справија после вчерашното невреме во главниот град. Повелете. Да, така е, Ненад, добро утро повтор пат. Да, по вчерашното невреме, во најбрз можен рок беа мобилизирани градските служби за штетите за невремето, но и што е она што е санирано, ќе разговарам со Орце Ѓоргиевски, првиот човек на градот. Градоначалниче, добро утро. Добро утро и поздрав до сите ваши гледачи. Така, ајде веднаш да преминеме на темата вчерашното невреме. Можеме ли да сумираме штетите кои што беа направени и што е она што досега успеа да го санираат градските служби? Па генерално морам да истакнам дека имаше брза реакција вчера, за разлика од години наназад кога се сеќаваме дека и по неколку дена некои подвозници беа непроводни. Вчера за некаде околу 40 минути беа расчистени сите проблеми кои што беа предизвикани од невремето, кои што мораме да истакнеме дека беше силно. Во регионов имаше изминатиот период слични вакви состојби, не одмина ни нас вчера како главен град таа состојба. Како што споменав и вчера во моето излагање, повеќе од 1000 вработени од јавните предпријатија беа на терен. Скопје има над 20.000 сливници кои што се третираат навремено и благодарение на тоа третирање вчера немавме и толку големи штети. Имаше на 2-3 позиции како булеварот Србија, оној дел кај подвозникот, булеварот во Христијан Тодоровски Карпош во Бутел, како и кај Изгейт поголеми проблеми од поголем обем, но беа веднаш санирани од страна на службите. Толкав е капацитетот на атмосферската канализација, кога се случуваат ваков тип на невремења, нема капацитет истата да го прими целиот тој притисок кој што произлегува. Вие видовте дека од страна на сопиште, од страна на водно, огромна количина на вода се спушташе во централното градско подречје, така да мислам дека добро се справивме. Како што кажа вчера, фала му на Бога, нема никакви жртви, што е најважно во целиот процес. Има оштетени неколку возила, поплавени се неколку домови на граѓаните, најмногу беше под удар кисела вода, делови од Гази Баба и делот од аеродром, но излегува и општинските кризни штабови кои што делува на терен паралелно со нашиот кризен штаб. Ние сме подготвени и денес, бидејќи има најава и за денес за слично такво невреме, можеби не од толков интензитет, но предпоставувам дека и денес има врнежи, така барем велат хидрометеоролозите и за текот на утрешниот ден, така да влеговме подготвени во овој процес, санирани се штетите, веќе се исчистени булеварите, нема наноси од земја, се е вратено во нормала и така ќе продолжиме подготвени денес. Така, тоа значи дека службите се на готов и Апсолутно. Да. Имаше некои коментари на социјалните мрежи генерално во однос на поплавените улици, дека тоа се точки кои што се повторуваат со години. Каква е инфраструктурата во тој дел? Дали може нешто да се подобри еве за во иднина? Видете, Скопје не е наеднаш изградена атмосферската канализација. Таа е почната генерално од 63-64 година да се гради. Има, мислам дека околу 320 километри атмосферска канализација на ниво на градот Скопје и како што споменав, повеќе од 20.000 сливници. Јас сите овие нови проекти кои што ги работиме во моментот, ако земеме во предвид Лимак, тоа е еден потек кај што немаме целосно покриеност со атмосферска канализација. Ако ги земеме мостот Љубљанска, тој дел немаме покриеност на целосно на атмосферска канализација или клучката Момин поток, така да систематски ќе работиме за разлика од минатото кога се градело колку да се изгради нешто или започнува одреден процес, но на друг не се обрнува внимание и ќе водиме грижа кон тоа да и оние постоечки позиции, а како што велите и вие, со години наназад се критични точки во главниот град, полека ги отстраниме тие аномалии. Така. Господин Ѓоргиевски, благодарам многу на разговорот и на информациите. Посакувам успешна работа. Не беше чест. Со првиот човек на град Скопје, Орце Ѓоргиевски, изборувавме во однос на невремето кое што вчера го зафати градот, но и за подготвеноста на службите во случај да повторно имаме денеска невреме, бидејќи најавите се дека денеска во попладневните часови повторно ќе не очекува дожд во главниот град.